Баба Перса од Волково преку ноќ ги стекна симпатиите на граѓаните, а не направи ништо посебно, само си ги кажа проблемите, побара да се решат и му кажа на градоначалникот на Ѓорче Петров дека многу работи ветил, а ништо не исполнил. Каде е проширувањето на улицата? Каде се тротоарите? Каде се градинките? Господине, сите кажувате. Кога год да дојде, само кажувате. А немате ништо исполнето. Настанот можеби ќе завршеше како локална расправија, доколку вчера во Волково не беше премиерот Заев, кој за забелешките на баба Перса рече дека се инструирани. Вака изрегирана и исценирана претстава, само ќе ве упатам кај жена да ја прашате дали незината улица е асфалтирана или не. И приказната не заврши тука. Градоначалникот на Ѓорче Петров Александар Наумовски вчера попладне сними видео, преку кое сакаше да покаже дека баба Перса не ја говорела вистината. Еве го прекопот на улицата. Не, ние Во меѓувреме како општина сме завршиле работа со гребен асфалт, значи збориме за неполни 6 метри, нема кал никаде. Еве каде живее госпоѓата Сев. Сепак баба Перса храбро реши да ги демантира премиерот и градоначалникот. Покажа каде живее, ама и кажа дека сама си го решила проблемот со калта. Ка каже он на некој друг, а немој мене. Лично јас сум го платила 12.000, господине, зимам 10.000 пензија, верувајте. Јас давам 5.500 за лекови, јас имам пет бајпаса. Све било исценирано, да, господине, нека дојде господинот градоначалник мене да ми каже кој ова го направил. Лично ја. И додека жителите на Ѓорче Петров се жалат дека живеат како во 19 век, градоначалникот пред неполна година си се поднови со BMW X5, а за медиумите изјави дека било нормално да си купел нов автомобил, бидејќи нема да патувал со магариња, но очигледно градоначалникот не се вози по истите улици како баба Перса.